Нели ти е на авто? Не, браво. Харисто. Ајде. Не, ти реков. Фестивалот таму е? Знам. Океј. Дека фестивал? Од Мариово сум роден, во Германија живеел, сега во Струмица живеам и затоа зборувам, не зборувам баш мариовски. Благодарам. Да сте живи и здрави. Поздрав, да сте здрави и живи. Пелистер, во ниското е Битола. Ена позади Бигра, планината. Значи, за Демихлисар, кај што е езерото. Еве го. Значи, е, она позади планината. Оние трите ричиња што се. Таму е Ивени, се вика едно. Село Мариово. Е, малку, ама три цуцулиња се гледа. Гледаш едно, две, три, четири цуцулиња. Тоа е. Е, таму позади оној ридо е границата измеѓу Грција и Македонија. Е, од онаму, од оние цуцулињата, позади она цуцулето, значи, моето е село, е Мариово. Оттаму овците ги носеле овде и овде ги продавале. И тие што продаваа стока, злато што има, овде бил пазарот за Мариово. Овде или во Лерин? Абе, овде во Овчарани, не во Лерин, овде во Овчарани. Било, значи, оттаму ги носеле овците тука, преку ридо и овде ги носеле. Значи, ова е тоа. Е, него веќе онаму границата, она последното, од таа страна е веќе Мариово. И кај Макчала нагоре оде. Тоа е таа. Добро. Онаква. Објасни сега. Е, сега јас ќе почнем тоа што објасни. Еве горе ветрњаче. Подолу буф. Да. Слегнуваме доле во ова тумбето таму. Да. На левата страна еве се гледа Лерин, куќава. Да. Така. Е, сега одиме таму, трите тумбечиња, Пелистер. Да. Е, сега одиме таму. Го свати. Да, е, доста е. Да. Океј, good. Значи и Палагонија во ниското. Ако се качеме сега погоре, уште поубаво ќе видите. Ние само доаѓаме и сакаме едно, а не сакаме. Значи, најважното е да ја познаваш територијата, војската. Добро, брете. Војска да можеш во напад. Ориентација. Јас сега да се завртим ние од оваа страна, па не знам кај шо е. Ха, но сега не можам да ти гарантирам за тебе. Јас, Да, значи, јас реков за мене. Добро ме најдовме. Што ми правите? Здрав живот, поштовање. Убаво да биде. Убаво да биде, честито да биде. Здрав. Со Пеце бевме. Јас сум Ванчо, мило ми е. Мило ми е што дојдовте, ама сега после 9-10 сати ќе почне. Знаеме, бевме ние кај Пеце во кафаната во А во Шизо бевте? Да, таму. Таму поминав. Убаво, убаво, убаво. Сите македонци се собраа таму. И тука сме 90 на 100 македонци, не сме. Тука сме 8 на 100 Турци, 2 на 100 некој Грк и некој Влав, така. Нешто, немам ништо друго. Тоа е многу Чисто. важно. Тоа е многу важно. Иначе друго, старо, ново. Сполај му на Господ. Со здравјето. Со здравјето, сполај му на Господ, барем тој не чува. Тоа е. Е, така е. Барем тој не чува. Здравјето е битно. Тоа е најважно. Ма, гледај сега, некогаш и со многу не бидва, и многу здравје, и многу нездравје. Помалку. Тука негде да се движи средина. Да се движи, јас сега гледам сега татко ми, 92 години. А, нека е жив и здрав. Абе, човекот е жив и за да работи. О, слава Богу. Треба да го снимаш него. Па, треба. Сега имаш време, ајде да го однесеш да го снима. Сакаме така, татко ти да го снима. 92 и мајка ми троа на кревет, ево, скоро година и пол. Тој сега не излегува. Ако сакаш да одеме. Дај да одеме да го снимаме. Тука е. Ајде, оди да го снимаме. 5 минути. Па, ајде да кажи дека 90 5 минути. Дај да го снимиме да остане додека сум тука. Да, сега е слободен. Татко ми е снимен многу пати на време. А, да биде. Тоа е многу важно. Да биде. Значи, во Сака да дојме пешки од тука. Пешки бе, пешки. Ај, ај, ај. Да. Да сте живи и здрави. Да Ние сме малку од подалеку, ама од истата крв сме. Од истата крв. Од иста земја, од иста Од иста крв. Стварно, мајка ми, мај тета Гапулиќ, ти как е? Нема Беношевиќ. Треба да дојдеш, ти не ми е арна мама. И јас не си арна. Ај, ма не си арна, ти си поарна. Ти си помалата, така. Кули, помала, од 83. 80. Добро е. Ајде. Добро. Имате да сега што да правиме? Што можеме да поможеме? Ма тета, 83, сега што чекаме, повеќе нема? Веќе се, на мене ми ја направи жена доктор. Еден ациндрон што го пија. И требаше побргу да ми застане, моля, ја препио полимудинизм, моля, хапија во автому, вала. Дене на не ви. Многу арек. Ајде се гледаме. Тета, ќе го застанаме. Е, не си спрася. Тета вели, сполај му на Господи. Ама, докса то Θεό, си просто тоа. Донка не е просто. Ово ќе га чистиме, мајка. А? Мајка, нека чистиме, знаеш. И сега. Речевени. Ние како деца не го престигнавме како големо село. Ама јас како дете кај да одевме, дали во Македонија што беа бегани, бувчанци, дали во Австралија, ба бувчанци, сегде се распарче. Да, да. Големо село беше. А многу територија држи, уба територија за стока. Не, не само, не, не. За природата и за живот е многу убаво сега. Да. Значи, сега моментално. Ама нема од сем стока и планинарство нешто друго. Нема, да. Кози, овци, волови, крави, тоа било и во ова време, или? Така, така, така. Прилика, шанса не е многу нека. Како ти годините се многу, денес Чим има телевизор, напред. Добро. Куца. Јела, днес. Кај си ти? Клучете, гледаш, ма. Како? 90 години, колку же има? 90 и нешто. Да. Гледај со каков трактор. Трактор. Глуварен си, арен си, ајде. Ара, од едното уште не слушам нич. Оди на поздравете се. Ајде. Така беше еден и умре, бе. Е, сега умре. Ајде, ајде. Добро ве најдов, честито празник Свети Илија. Слава ви. Така е. И вие шо милвате. Така. Ајде. Така. Здраво. Добро вечер, здраво живо, Милан, честит празникот да е. Слава ви, честитите да се годините. И вие шо милвате, живи, живи и здрави. Тоа е најважно, да се гледаме живи и здрави. Здраво. Со Господ напред, е, така. Има нешто да му донесе за пиење на луѓето? Не, не треба ништо. Не треба. Седни ти, јас не ќе прашаме. Што ќе пиете? Не треба ништо. Седи, сакаме да си направиме муабет. Бира без алкохол. Добро, ајде. Ако сакат без алкохол бира, јас таква пијам. Кој сака, нека пие, и така, и така сум возач, не пијам, испиев две пива, воичка за мене ќе биде најблагодарна. Без алкохол? Може, може без алкохол. Имам дома. Тремула, тие што ги правиш ти? А, од тоа чај? Какво чај имаш? Чекај, шип. Шип, една шип. Може, по еден шип. Не, види, малце има. Е, колку ќе има, ќе направам малку. Една чеша ако има. А, колку има? Од шипјата имам 14 години, у 15 влегов се, рак простатино. Јас, мој следов туа, ни Албанци имаше од Требише туа работаво мене. А, од македонците од таму. Така. Вола, бе, рак ќе се умира. Рак, бери шипја, пи чај, веле. И кога отидовме на уролог, со син ми, со големиот, му веле, и рак е. Ама на возраст шо е, на 78 ме фати. Ако со апчето, може да не умре од тоа. Ако направам операција, веле, од 2 години ќе умре. Ми одај апо. И со дадаванците, со шипјата, бе, со чајата што пија. 9,7, не, 7,19 имаш. Простатино. Тумор маркери, тоа се. И што велиш? Со шипјата и со тоа, знаеш колку имам сега? 2,3. 0,00. Е, да си жив и здрав. Ама тие не се Албанци, тие се македонци од Требиште. Знам, од Албанија македонци. Да, е, ама муслимани се. Муслимани се, ги знаеме, ние сме биле. Нема веза, важно е што ти си. Значи, од шипка пиеше чај. Да. Шипја имам 14, 15 години. Да им кажеме на луѓе. И бе, ќе береш шипја далеку од шосето. Да, аха. 1000 метра. И тој во Маврово има така, и колку сакаше. Да не и бера да бидат меки, у ноември и бера, и сушат дома, не надруг. Ако и суши надруг, обелват нешто. Обелва и бега, а она А, бега тоа, да, под сенка. И знаеш што ми рече еден русин доктор ода у Кожини? Ми веле, мола, как и вара у тенџерето? Не, веле. Ќе земиш од тоа што е за топло со држи од 1 литро, една рака, ќе клаеш натре, варена вода, ќе ја туриш натре, ќе ја затвориш, са нош ќе стое, на утро сабајле ќе си исцедиш. Не може, не може таму. Ако бе, има. Абе, тако бе. Не, тие, малце тие, не ти, за тебе ти е тоа. Добро. Не ми, остава за мене ти, за другите. Без алкохол. Нема, една има таму. Море нема. Не ме карај, 63 години си, не треба, вред е, добро е. Оди горе, бе. Абе, најду сок. Шо сок? Сок, ја. Сок има, најду, добро. Сок, е поминато, тако. Шо е? Не е поминато ништо, шо ми е затворено, нема ништо. Абе, со белиот џигер имам проблем. Сега нек ни беше тако и ми каза од зошто го имам проблем. Ама немам проблем да дишењето. И ми велат премула, ќе береш премула, ќе пиеш чаја за белиот џигер. Премула на македонски е петокрак се вика тоа. Не, вие, не е петокрак, вие снеси. Која е премула, вие снеси? На македонски е старо пита јас од Горничо и ми велат петокрак се вика. Може. Не се вика тремула, на грчки е тоа. Ама премула ме каза Албанци и со него најду туа нашата планина, бера, се вако не собра. И тоа така го прават, току. Во едно срмо, току. Земеш, ќе го клаеш натре, водата варена и тоа ќе го правиш кој што правиш шипките. Добро, браво. Добро. Да ти даде Господ здравје. Да, да. Господ, Што ќе ми даде, бе, до 86 си велеше оти си 50 години. А, и не разбираш ништо. И деца. Него 87 надолу, 88 оше понадолу, 89 оше, у 90 оше, у 91 сега оше понадолу. Ајде. Така е. 91 7 месеци. Биди здрав и жив, ко си доживеал тие години, значи си видел нешто. Значи, лошо е тие што не ги доживеале тие години. Да. А ти си ги доживеал тие години, значи, еднаш има крај. За сите има еднаш крај. Знаеш што му велат тоа на комшиите? Што? Бе, кој умира од кино, од кино му, оти не ќе трга мака. Колку повеќе живее, толку повеќе мака трга. Оше орам, нивето и музеја. 150 погони. До Ломнани се сееше 500 погони. Браво. Илјади квадратни метра, 500 илјади квадратни. Браво, затоа има џундир. И тоа каков џундир имаш, иначе ако го немаш тој џундир, тие нивје не може да ги Имаше Форд понапре, тој се со воја, ама попочинец. Ово е. Ние не сакаме да ни ја кажеш живота сегашна, да ни ја кажеш таа живот што вие растевте и што ви беше забрането да, што бевте уплашени да зборувате во македонски. Тоа прашувате другите. Да му кажа и за тоа. Ај, така. Тука забрането да се зборува македонски. Во кое време беше ова? Од 36-та година. Добро. Од 36-та, кога беше Метакса тој диктатор. Која ни смена презимето? Как? Презимето која ни смена? Тој ни смена. Е, така. Ние сме. Кажи му, кога отидеш школа, што ти рекоа, за што пишеш, а ние пишеме, знаеме Ашлакови, Грците ти велат ќе се пише Анастасијадис. У школето? Да. Ашлакови не беше ти? Ашлаков, Ашлакови, Ашлакови. А, така. Ашлакови. А сега сте Анастасијадис. Знаеш што направија? Сетне направија Ашлакис. Отсетне, па уште еднаш ни омена и ни направија Анастасијадис, ко овие што дојдоа од Мала Азија. Да, што населија овде. Така. Овие што ги населија овде. Ве праша кои имена им исчете или не ве праша? Как? Дали ве праша Грците? Што бе, какво прашање, ништо. У школето децата, па некои имавме и шпиони, да? Госпожа, тој прегори македонски, бугарски увелја, не македонски, бугарски. И ќотек та, на даскалица да и биеш децата. Јас да ви објаснам за ова што велиме за презимето што ни смена. Оти јас како градоначалник побарав да се врата презимето. И ни вратија, вика, треба да плати 6000 евра на човек. Чекајте, бе, луѓе. Колку пари му дадовте? Што му сменавте? Да. Ич. И за што јас да платам? За што сакаш да оменат, да донесат па Ашлаков. За што сакаш да го смениш? Не ми звучи добро, викам. Ми звучи на турски. Па ти што сакаш да кажеш? На турски Анастасијадис. А ние сме Ашлакови. Не, не, не. Значи, не признаем. Јас знаеш што сакам да те прашам тебе, пребидејќи толку години, си, значи, 90 и колку рече? 91, 7 месеци од 91. Значи си роден 29-та на 5 јануари. 29-та, 5 јануари. Исто като мојот татко, 28 беше. Која војска служеше ти? Кој те фатија да бидеш војник? За кого служеше? Војник? Војник. Јас ќе ти кажа. Да. Во партизанство што стана тоа во Грција. Со Втората светска војна. Да. Подир Втората светска војна, јас беше тогај, кога беше партизанството, од 46-та зафати партизанството, до 50-та, до 49-та. Јас беше кога свати партизанството 17 години. А имаше, јас живееше туа со мајка ми и со баба ми. Татко ми ќе го отефаа туа, го фатваа кој затвор беше, и го избега во Австралија, се жени таму, шест со австралијанката, и јас остана сам, само со баба ми и со мајка ми. И баба ми викаше: „Деца, бе, сакам тоа, кој ќе ја да напълнете.“ Кога зафатиме со жената, осум родиме, пет. Браво. Браво. Пет, немаме друга работа. Твојата жена се викала Донка. Мојата мајка исто се вика Донка. Донка, така. Јас прв пат чув тука. Керка му Донка, на Геле, керка му Донка. И невестата туа имаме Донка. Браво. Мојата мајка се викаше Донка, јас уште запамтив, уште. На жената ми, нонкото беше од Бач. А, од Бач. Тогај градеја, тогај слободно беше. Јас сум роден во едно село, Маково се вика. Моите предци во времето овде овците ги носеле и козите да ги продаваа во овчарани. Да, секој петок. Секој петок, да, пазар беше, јас тоа го знам од времето, од дете. Така. И сите што има злато, што беа трговци на овци и на кози, се со злато работаа и златото го носеа и најбогати беа тие. Да ви кажа едно друго пак што патиме. Отиде баба ми, тогај кога, времето кога беше забрането, не знаеше грцки, ја. Но да купе една басма за фустан да се направи. Добро. И по македонски преговори, ту у пазарот наш. Зад неа полицмано, а фати и платиме 200 драхми, тогај 20 драхми беше на палионо. 200 драхми платиме тогај. За, слушај, за тоа што велиш ти. Јас имам доказ од баба ми Богдана, што ја носеа во судо, имам доказ со книги. Оти има преведувач, судо му веле, тој ќе биде преведувач, ама не знае македонски, ама не знае грчки. Имаше тумач, да му тумачи, да зборува на македонски, да му тумачи на грчки јазик. На грчки. И сега ми веле тој, оти јас сум Грк. Ама немо, Грк државјанин сум. Да. Ама нација, бе, брат, Да. Немо, јас ќе, Да ви кажам па едно друго, сврши ти. Имаме една светичка, Свети Кирил и Методи. Имаме еден наш ѓуптин од Египтот, дојдени од тие светките ѓупци, што се нас, ко македонски зборуват, поп. Шеташе по куќите секој месец, преја на јазба. И ја видим иконата Свети Кирил и Методи, 15 фамилии се судиме за Свети Кирил и Методи. У таквото и платиме по 500 драхми на секоја фамилија. И отидоме еднаш у Австралија кога беше, отидоме у проксаниото грцко. Арно, моля, бе, Свети Кирил и Методи ме судеа тогај. Сеа направите цркви за Свети Кирил и Методи. Тогај не беа Грци, сеа и погрчите. Да. Да, така. Ти подобро зборуваш од мене македонски. Јас сум од истиот крај, ти кај што си роден, и јас сум од другата страна роден. Имаш ли школо ти учено македонско или од кај го зборуваш тој Да ти кажа, да ти течен јазик македонски? 42 година бев на школа у Битола, на бугарско школе. Што те опита? Што те опита, човек? Што? Те опита за што зборуваш? Грчки, кога се научи ти грчки? Абе, у школето кога отидоме. Син ми, што е поголемиот, ала и мајка ми и баба ми не знае грчки, и жената не знаеше убаво. Кога отиде на школе, кај што и ранат децата, абе, не ме пуштат, таму инак зборуват. Поголеми 2 години од двој. И по неколку време научи, рече, ка се веле лажицата, ка се веле ставро, Да. Кутали веле. Кутача. Да. Мора да научи. Исто се деси кај баба ми Богдана кај мене. Таа ме носеше и мене по школа, по овој пат тука. Таа дур да си дојде тука, јас по другиот пат си градеше дома. Абе, дете, црно си учи писмо. Мамо, не знам така да зборувам. Мамо му викаше и на неа и на Оти мајка. Мајка ми на свекарва му викаше мајко, мамо. И вие, мамо, на неа, на мајка ми, конда му вика, конда ми. Е, ти му викаше на баба ми конда, ти му викаше конда, и ние така викаме, на мамо му викаме. А дали знаеш нешто да ми кажеш историја за твојот дедо и твојот татко? Да. Ќе ти кажам, за цела историја ја знам подробно. Оти старата што беше, седеше секоја вечер, ми кажуваше се, што поминава у турско време, што поминава у грцко, што поминава у тоа првиот светски рат, бој. Бугарите не изгореа Плевната у првиот светски бој. Тоа смо, ние, дедо ми, три браќа. Двата у Америка избегаа. Од кога дојде Грција. Друг, дедо ми избега у Австралија. Која година, дали знаеш? Вија? Да. Кога ојдоа за Дедо ми избега, тие избегаа, тие избегаа 12-та година, што се у Америка. Не, единиот 16-та, ќе ти кажа и за него, зашо избега. И дедо ми на бајко ми и татко ми три браќа. Еден у Бугарија и два у Австралија. И си дојде татко ми умре тука. На 75 години. Мајка му умре, ка му казаме оти мајка му умре, се тој умре тука. И што велеш? Дали знаеш татко ти каков војник бил? Во која војска учествувал татко ти? Дали бил војник? Не отиде војник. Не отиде. Избега у Австралија. Избега, значи, затоа избега 12-та и 13-та да не оде војник. 25-та. И мојот дедо 25-та година избега. Да ти кажа. А, 25-та, покасно. Да ти кажа за фамилијата цела. Добро. И чичо ми што беше вој у Бугарија, беше 15 години дете. Имаме ту еден Вла, капетан Стефо, гркоман. И береше наште, кога дојде туа се дели местото и потписаа да дојдат со Југославија, со Србија. И цели тие, и фатваше и биеа. И биеа, и веле, ако не го пуле, вујко му го биеа. Ако пораста, ќе излезе комита. На 18 години излезе комита. И војуваше Битола, Костур, Воден, овие места. 12 години. Излезе на 22 година и на 32 сврши комитетот. За дедо ми Лазо зборуваш? За бајко ми Лазо. И да, тој дедо. Од Бугарија киниса пеш да бега у тоа, у Франција. Оде на српска граница, вале, го фатија таму и му се прави ко, да не знае ко, не салам. И веле, ама до границата околу наоколу са и дрва, планина. И влегва војникот Србино натре и вој прсна крз планината. И тој излезе по него со пушка, бамба, бумба, бамба. И прсна, избега. У Австрија, од таму у Франција. И отиде кај што копаа ќумур. Ќумур го копаа, веле, таму, знаеш как, го стружеа. И јас отидов, веле, не знаеш. И јас ме пулет рацете, веле, меки, ти си за у ќумуро? И за у ќумуро. Ме пуле, ајде да видиме дали ќе дотраеш. И јас, веле, зафатив да копам со казмата, која се истури, веле, цело. И така, у Франција стана, зеленчук продаваше. Комунист вој. И го брка, кога дојде со германско време и французите, го брка французите да го фатат. И стана, избега, си дојде у Бугарија. Кога си дојде у Бугарија, 42 година. Каде во Бугарија? У Софија. У Софија, добро. Улица Генерал Парето. Океј, дека викаш Бугарија, реков да не е Пиринска Македонија, да викаш Бугарија. Е, за тоа те Софија е прашам. Бугарија. Софија е Бугарија. И Софија имало македонски квартови огромен третар. Значи, во Бугарија, значи, да, тој, кога си дојде туа, и еден имаме стар туа, моле на баба ми, Богдано, па не го знаја, отепан. Оти не е жив, немаше. Мајка му го знаеше, отепан. Моле, сакаш да го виш Лазо? Ајде, бе, се биш пеза. Ја, излези, бе, да го виш. Е, го носе сега бајко ми тој, влегва тај натре и баба ми, оти поминаа години, не може да го познае. Да. Туа имаше една бенка. Дамка, да. Овде наведи, го наведи вака, тама виде бенка, а сете долго што да вака. Толку мака тргнаме ние, бе. Шо знаеш за Солунскиот фронт? На пример, Солунскиот фронт. Србите, значи, 913 година, кога имаа водено, и 914 до 918, што го имаа Солунскиот фронт. Чекај, чекај, чекај сега да ти кажам. Срби, Грци, Енгилези, Французи, Италијанци беа едно. Бугаринот го удри, го удри таму и Србите избегаа цели туа. Туа. И тука на Црна стана Бугари и Германци, има, фронто имаше туа, и од тука беа Србите. Не, имаше една стратеја руска. Тога и туа. Пред Знаеш ли ти каде е Црна река? Имаш видено кај Црна река? Бајко ми таму кров береше, не знам шо ќел, за шо береше, не знам кога беше туа у Битола, 42-ра со 43-та година. Имаше, кај се Рентано, кај се веле. Те разбирам, јас сум роден, јас сум роден на фронто измеѓу Бугарите, кај што се и Србите, и Грците, и Енглезите. Јас сум во средината роден, над селото мое стојат уште ден денес. Маково? Да, во Маково. Стојат уште бугарските ровои со германците. На смечо, кај што се гледаа кај Ивен и оние трите куќи, стојат Србите, значи со Французите, а Грците и Енглезите се од кај Макчала. Да, чекај, чекај да ти кажам. Грци, Срби, у Србите беа ту у Кајмак Шалан. Го држеа Кајмак Шалан. Бугари и Срби се издупија на штик 15.000 души. Паднаа таму. И оште има таму направено главите кај што му имат собрано во такво. Да, да, го знам јас тоа, таму сум роден, ама дали ти знаеш? Тоа ме интересира. Ма ми кажва, јас не знам, јас 29-та си роден. Беше поминат бојот тогај. Бојо беше поминат, ама твојот татко, затоа те прашам. Баба, баба ми, Богдана. Стара, 85 живи, секој ден да ми кажва шо ни праја Грците, кане го неа, шо мака видоме, шо, как се истури фамилијата наша. И беше во Австралија дедо ми, сакам да си тоа, ама не знам оти да си тоа, не може страда каже оти, ама ја се Грција не може да си тоа. Уште еднаш јас да те прашам. Овој начинот, тако да го наречем, печалбарски, беше со намера да нашите луѓе побегнат во Америка, Австралија, да не од војници овде во овие Србиите или Бугарите, или беше со намера да одат на печалба? Па не ви кажав, да ти кажам. Бајко ми кога беше комитет туа, у комитетот еден го имаше парите, тамиото, како се веле по македонски. Да. И имаше парите и заврти со Грците. И извадоа ен, како се веле, треба да се отепа тој човекот. Да. Од Росен туа еден. Стојанче се велеше. И влегват, и бајко ми беше тогај нов. И влегват сега ќе го отепат Стојанче. Заради шо? Оти му издаде тамијата, то 22-ра година. Му изеде шо, парите од тамијата, шо? Не, 24-та, 25-та. Му изеде тамијата од комитетите, од исто Грци. Знам, од комитет. Касата од комитетот, од комитетот, парите изеде. Касата. И извадоа суд да се отепа. И бајко ми веле, ој ме сега цел ден лежеме у нивието и околу нас таму спасе еден овчар, организацијата, за да не дојде друг да ја виде, тако. И навече облечени со полициски плачки грцки, и од каде Пардарото, кожбашијата де е? Тој кожбашија беше. Е, му ја кажаа куќата. Ова тама му кажваа тие во организацијата, пулете убаво, оти е многу брз тој и може да го отепа, да ви може да отепа вас. Ама знаеш што е прашањето, извини. Мојот татко беше роден 24-та година. Така.